Корона кризата ограничи многу работи, па и човековото право да учествува во културниот живот на заедницата и да ужива во уметностите. Прашањето на кое побаравме одговори со колеги од Србија е до која мера згасна културата и општествениот живот во време на COVID-19. Во Скопје, театрите и други установи воведоа протоколи за работа, но брзо потоа се покажа дека работата е прекомпликувана. Македонскиот народен театар во овој дел од вечерта вообичаено ги прикажува театарските представи од својот редовен репертуар. Но тоа во нормални услови. Сега, поради корона кризата, театарски представи не се одржуваат, а зградата на театарот е сосем празна. И во Ниш, Србија, не е ништо поразлично. Како функционира културата во услови на епидемија, одговори побара Никола Марковиќ и самиот уметник кој прибежиште од глобалната пандемија наоѓа во книжевноста. Пред зградата на Нишкиот народен театар, тој не најде луѓе зашто објектот не работи, иако официјално може. Представите се откажани зашто голем дел од актерите и техничкиот персонал се позитивни на COVID-19. Само постојање позоришни уметности, негова основна сврха е тај сусрет со публиком. Тај сам сусрет глумаца, односно представе и публике, на жалост, нисмо могли у свом пуном капацитету да урадимо. Давали смо снимки наших представа и оно што е било јако интересантно, у првом тренутку, првог дана кога смо поставили прву представу, ми сме имали 40.000 и нешто прегледа и нама е пуко сајт. Ова ситуација е најсигурна и мораме да се прилагодиме и да се навикнеме да живеме на неа. Како на театарот, затворени се вратите и на повеќето други културни институции и настани. За некој што сака да ужива во уметноста како Марковиќ, изборот е сведен само на симфонискиот оркестар, ако се најде место. Добро вече. Добро вече. Чини ми се да сме вечерас у единој културни институции која ових дана ради и приреджуе неки програм, макар на некакав начин. Вечерас једино ми радимо. Као што знате, од 18 часова имамо... Ја се не сеќам задњи пут каде е Нишки симфонијски оркестар имао концерт од 18 часова. Ово е, дакле, по први пут, можда и од постојања. Применили смо све мере које е Републички кризни штаб донео. Дакле, у сали продаемо негде трећину места. Као што видите, постоји специјалне баријере између саме публике и уметника на сцени. Такође смо и прва три реда одвојили, дакле не продемо прва три реда, да би још додатник, да кажем, још додатен физички дистанци имали још неки метар како би добили између публике и уметника. И во Скопје филхармонија е една од ретките опции за култура. Од филхармонија велат дека се може би единствената ваква институција која по добивањето на протоколите за работа не одложила ниту еден настан. Во големата сала со речиси 1000 седишта смеат да влезат максимум 300 луѓе со задолжителна заштитна маска на лицето и дистанца. Бројот на уметници на сцената е намален, а и за нив важи посебен протокол при изведбата. Пианистот и Мери смета дека кризата ја девалвира уметноста, но и прави повторно да започнеме вистински да ја цениме. Имаме многу голема заинтересираност од една страна, голема желба од наша страна како изведувачи нашите креации да ги споделиме со луѓето. И сепак големи предизвици за сето тоа да оди подмачкано, што сигурно не е едноставно, особено за организаторите. Едва чекам само да станем испред бине, да чуем било шта колико смо се зажелели неке живе свирки. Ја смо се сретали по фидбеку, по Бановини, чак и овде на Кеју, некако се увек борили да рок-н-рол обстане у Нишу и чини ми се да смо се жалили како га е мало у граду и како увек може боље. Си могу икада да слутиш да ће да дође време када ће оволико да нам фали рок-н-рол? Нисмо.
toga nema evo od februara meseca. Ja sam poslednji koncert, pitanje humanitarni rock koncert bio za jedno dete, radio krajem januara meseca ove godine. Ništa nakon toga, da sam znao da će ovakva situacija da bude, verujte mi da bih ceo februar radio samo humanitarne koncerte. Nažalost, velika stvar u rock'n'rollu je taj dodir publike i benda, a to ove godine nemamo. Kafana sekako ne je kulturna institucija, no na ovije prostori vrši i takva uloga. Во нормално време, покрај јадењето и пиењето, тоа е место за слушање музика и размена на мислења. Сега музиката е забранета. Во кафана обично се оди навечер, но сега рано затвораат, па преку ден појдовме на поедна пијачка со фолк пејачот Благоја Грујовски. Бевме единствени гости, а законот единствено овде дозволува маските да се тргнат. Музичарите се најмалку виновни за проблемите со короната. Туку причината за тоа што се забранети јавни настапи е публиката, а не музичарите. Затоа што музиката, не секоја музика, сега сериозна музика не води до качување на маси и играње. Туку тоа најчесто се случува во локалите. Најчестите ситуации 90% се типична кафанска атмосфера, каде што не може да се контролира едноставно расположението. Грујовски вели дека естрадата не се само музичките уметници што ги гледаме на медиумите, туку и илјадници други кои лебот го вадат на терен. И естрадните уметници се луѓе како сите други, нели, граѓани. И ние се соочуваме со истите проблеми, со истите закани. Ние сме сосема свесни што се случува. Едноставно треба да бидеме стрпливи, да пројде сето ова. Што би кажал покојниот Шабан Байрамович за овие времиња, може само да се предпоставува. Она што се знае дека во Ниш не може да се слушне ниту негова, ниту туѓа песна. Во кафаните не е забранета музика во живо, но такви свирки со месеци не се одржуваат. Нема за кого. Книжевникот Марковиќ на кафанска софра разговараше со Миша Јович, член на познатиот нишки ансамбл Грош. Посебно во нашим крајеви, во нашем народу, практично нема живота без кафане. Со елиминисањем, рецимо, кафане као место сусретања и та социјална дистанца е реално присутна и све присутнија. Луѓи се удаљавају едни од других. Во Србија рестораните смеат да работат до 18 часот. Да е ово прошла година, ја бих ушел у кафану, скинув би шешир, реко би добровече, наручио нешто да попим, некој време после тога наручио и неку песму. Меѓутим, тренутно ето седимо у релативно празној кафани. Какви вам емоција буди седење у празној кафани во овим околностима кои су наступили ове години? Ансамбл Грош 32 години ради у овом составу. Нас седморица смо 32 години заедно. Не памтимо ни месец дана овакво времена, а камоли evo, bit će, i godinu dana će biti sigurno kako se razvija situacija. Znači, pola godine kao da ne postoji, kao da je nema. Koja je vama pesma u ovo vreme sad najčešće pada? Pošteno da vam kažem, ovo pitanje nisam razmišljao. Nisam na taj način razmišljao o tome. Ja jedinu od naših pesama koje imamo, koje smo mi snimili, to je Udavija se Niški kalfa, која можда на ту страну може да нагине, овај на крају у нашем споту е он устао, он се само е било тоа, не смо му дозволиле да се стварно удари. Како во Македонија, така и во Србија, најголем дел од културните институции се финансираат од државните буџети. Па фактот што нема или е намалена продажбата на билети, нема да го загрози нивното постоење. Најмногу страдаат самите уметници и оние што би сакале да ги видат и слушнат – публиката. Уметност не постои ако не комуницира, ако не иде у публику и ако не остварува неки утицај. Значи, у естетици и социологија уметност е позната тријада – уметник, дело, публика. Значи, меѓу утицај или меѓу дејство и такозвани фидбек ефекат кој дела остварају на публику. Култура данас доживљава нешто што бар за наших живота ние до сада имала. А мој живот е доста дужи од вашег. Значи, ја први пут културу видим у неком новом светлу.
kulturu koja pokušava da se nekako snađe u novoj situaciji i koja se uglavnom ne snalazi. Културата во моментов се дави, но одлика на уметниците да бидат креативни, па во ситуација во која нема многу надеж, смислуваат начини како да не дозволат сосема да потоне.